Македонија утре го избира петтиот претседател на државата. Во општинските изборни комисии денес се прават последните подготовки за непречено спроведување на гласањето. Од Општинската изборна комисија надлежна за подрачјето на општина Гостивар информираат дека гласањето ќе се спроведува во 119 избирачки места, а во единствениот избирачки список запишани се вкупно 76.883 гласачи. Во текот на денешниот ден можност да го дадат својот глас добиваат 44 болни лица. На територијата на општина Врапчиште право на глас имаат 24.289 граѓани во 39 избирачки места. Четворица гласачи поради здравствени проблеми и болест побарале да гласаат денес. Во избирачкиот список на Општинската изборна комисија во Маврово Ростуше запишани се 9445 гласачи, распределени во 39 избирачки места. Во оваа општина денес правото на глас ќе го остварат 67 болни лица и двајца затвореници. Избирачките места утре се отвораат во 7 часот наутро, а гласањето трае до 19 часот. Изборниот молк кој настапи во петок на полноќ трае се до затворање на избирачките места.